Централно информативно издание на К1 за денес. Добро вечер. Ова се настаните кои го одбележа денот. Започнуваме веднаш. Гледајте не. 11 земјоделци од територијата на општина Чашка годинава преку програмата за рурален развој добија трактори и приклучна механизација. Кукините совети без одговор дали ги обезбедија основните мерки за заштита од пожар. Прва музичка работилница во организација на професор доктор Драган Даутовски и Сдруженијето на лица со церебрална парализа. Подпишани 65 договори за концесија на мале хидроцентрали. Премиерот Никола Груевски истакна дека 35 се изградени и пуштени во комерцијална работа, а 5 се готови и со работа ќе почнат следниот месец. Подпишени се 65 договори за концесија на мале хидроцентрали во рамки на проектот за изградба на мале хидроцентрали. Премиерот Никола Груевски истакна дека 35 се изградени и пуштени во комерцијална работа, а 5 се готови и следниот месец ќе почнат со работа. 35 од нив се изградени, 5 се готови сега во јануари ќе бидат готови. Значи вкупно 40 изградени заклучно со јануари. Други 15 се во тек на градба. И очекувам во текот на наредната година повеќето да завршат. А уште 10 се подготвуваат со документација, со проектирање и така натаму. Около 120 милиони евра ке чини изградбата на истите, според проценката на експертите. Со ова, додека се во процес на изградба, ќе бидат отворени и дополнителни работни места. И а, се очекува во овие а, мали хидроелектрани да има најмалку 100 вработувања, а може би и повеќе. Она што е значено, може би најзначено е што тие ќе имаат свој сериозен допринос во електроенергетскиот систем на Република Македонија. Неодамна на реката Бошаво во квадраци се изгради и пуштија во употреба пет мале хидроцентрали. Инвестицијата овозможува долгорочно решавање на проблемот со водоснабдување на општините квадраци на Готино и Росоман, наводнување на тиквешкото поле и годишно производство од над 33 милиони киловати електрична енергија. Исто толку хидроцентрали неодамна беа пуштени во употреба на територијата на општина Чашка на реката Тополка. 11 земјоделци од територијата на општина Чашка годинава преку програмата за рурален развој добија трактори и приклучна механизација. Овие инвестиции се со повраток на средства во висина од 50 до 70% од вкупната инвестиција. 11 земјоделци од територијата на општина Чашка добија договори за одобрување на средства за инвестиции за набавка на земјоделска опрема и механизација за житни и индустријски култури од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2015 година. Вклучените договори за финансиска поддршка се однесуваат на трактори и приклучна механизација за обработка на почвата, транспортот и собирање на земјоделско производство. Земјоделието кое што е тешка гранка Меѓутоа, ние ќе гледаме да им биде што полесно да се постигнуваат резултати да останат младите овде не е целта да речеме сега да се поделат само трактори или било каква друга механизација а потоа кога по некој природен пат нели сите не сме вечни по -во некоја старост ќе се замени од, ово, од овој свет да останат тука младите да ги продолжат работите кои сте ги работеле нивните родители а ќе го продолжат само ако биле задоволни. Овие инвестиции на земјоделските производители од чашка се со повраток на средства во висина од 50 до 75% од вкупната инвестиција, средства обезбедени од владата на Република Македонија. Секоја нова машина е одлична. За нашето поднебје тракторот е добар. Втор трактор ми е од програмата што взимам, прибидејќи до вчера направивне 13 години регистриран земјоделец, меѓу првите регистрирани земјоделци, со фирма, со тоа за благодарност не и од владата на Република Македонија и од агенцијата за земеделие. Големиот број на добитни апликации од Чашка се заслуга на работењето на стручните советодавни лица на дисперзираните канцеларии на агенцијата за потикнување на развојот на земеделството, кои функционираат во Чашка и овој извор. Со овие три дисперзирани канцеларии што ги имаме тука, сме блиску до луѓето, ги насочуваме не е само трактори да земат, тие треба да имаат добро производство и ако може да ги помогнеме и да бидат органски производители. Овој земјоделец е органски производител, значи он има субвенција од 1000 денара за една овца и плюс 500 денара се добива за тоа. Така да го насочуваме како треба да добие сертификат. Со своите трактори ќе се повеќе храна, кој има повеќе храна таа сопствено ќе се користи за своите овци кои што ги има околу Општина Чашка дава поддршка во функционирањето на канцеларијата со цел на времено да се информираат земјоделците и да ги користат можностите кои ги нуди државата, се со цел да се подобри и развие земјоделието. Ке се изготвуваат промени за откуп на земјоделски производи, најавуваат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Се анализира можноста за измената за заштита на земјоделците кои продаваат земјоделски производи на откупувачи. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство најавуваат изготвување на закон со кој ќе биде опфатен откупот на земјоделските производи. Во фаза на анализа е донесување можност за донесување измена за заштите на земјоделците кои продаваат кај откупувачите на земјоделски производи, најави заменик Министерот за земјоделие Ванчо Костадиновски. Видејќи во многу случајеви откупувачите не го почитуваат тоа што е договорено. Меѓутоа има случајеви каде што не е реално и објективно утврдено квалитетот кој што е договорен да биде предаден на откупувачите, меѓутоа, секој од земјоделците имаат право да во соработка, ние имаме тесна соработка како представници на институциите, веднаш да реагират. Костадиновски ги повика земјоделците да ги искористат бесплатните повици и во инспекторатот да пријават било каков проблем со откупот за да може навремено да се реагира. Наскоро ќе биде отворен и кол-центарот за земјоделци. Дел од улицата Партизанска во Кавадарци е асфалтирана. Со овој зафат се комплетира реновирањето на улицата во овој дел од градот. Предходно нов асфалт се постави на комплекс од улици Охридска и на улицата Мирчацев. Асфалтирање на дел од улицата Партизанска се изврши во Кавадарци. Станува збор за зафат од програмата за комунална изградба на општина Кавадарци. Поставен е нов слој на асфалт на делот од улицата кој беше значително оштетен. Се работеше на потегот од улица од триаголникот кај паркот Полана до спојот на улица Мирча Ацев. Со овој зафат се комплетира реновирањето на улицата во овој дел во Кавадарци. Предходно, нов асфалт се постави на комплексот улици Охридска и на улицата Мирча Ацев во урбаната заедница Кула. За оваа намена Обштината инвестира 862.000 денари од буџетот со кој се финансира поставување на нов асфалт на површина од 1050 метри квадратни, односно должина од 200 метри и дебелина од 5 сантиметри. Недоволна заинтересираност на кукините совети за воведување на превентивните мерки со цел заштита од пожари. Во прашање е исправноста на хидранските мрежи, громобранската инсталација и неичестените оджаци, кои се особено опасни токму во зимскиот период. Четири месеци по состанокот на територијалната противпожарна единица и председателите на 108-те кукни совети нема одговор дали е обезбедена превентивната заштита од пожари во станбините згради. Станува збор за мерки кои влијаат за намалување на ризикот од пожар или ефективно делување со цел да се спречи по голема материјална штета или човечки жртви. Очистење на оджаците во текот на на зимниот период, а, громобранските инсталации поправка на хидранските мрежи и требаше имаше две точки од моја страна каде што беше достаено да ми достаат список барање како ги сместуваат лесно запалливите материи во подрумските простори и како се грижат за, за сместување безбедност, нели, каде што може да предизвика експлозија или запалување. Во голем бројот од заедничките живјалишта воопшто не функционираат хидранските мрежи. Во некои згради пак биле поставени пластифицирани цевки, што според надлежните е опасно во случај на пожар. Имам сознание дека некои згради хидранските мрежи ги смениле со пластифицирани цевки што е против законски за за хидранти за противпожарна заштита. Значи противпожарните цевки со хидрантите што што ги користиме треба да бидат од метал заради тоа што во случај на пожар може самите цевки да се стопат на самиот почеток од што ќе има пожар и тоаш ние не можеме да тестуваме односно не можеме да користиме водата од хидрантските мрежи. Останува загрежувачка безбедноста на зградите поради недоволната заинтересираност на куќните совети со оглед на тоа што само 42% од биле присутни на состаноците со противпожарната единица. Успешно помина првата музичка работилница во Велес со професорот Драган Даутовски и децата од Сдруженијето на лица со церебрална парализа. Очекувањата се остварени, велат организаторите. Додаваат децата одлично реагирале на звучната терапија. Првата музичка работилница во Велес помина успешно. Професор доктор Драган Даутовски вели дека очекувањата кои тој ги имал се оствариле. Присутните, членови на Сдруженијето на лица со церебрална парализа, извонредно реагирале на звучната терапија. Да ми ја доближиме моќта или благодата на, на звукот до оние што најповеќе им е потребно или може би, можам и слободно да кажам, кој што се и најредко на концерт или на таков тип на, комуникација со живиот звук. Оваа соработка со Валешкото Сдруженије Дутовски е планирал по долг временски период. Целта, покрај музиката како терапија била и желбата, да ја врати вербата во човекот како битие, која функционира и живее со звукот. Божествената благодат на, на акустичниот звук има несогледиви позитивни овој последици и затоа сакам да моето искуство како уметник, како професор, како научник, истражувач во таа област, сакам да ја споделам и да едноставно почнеме да организираме заеднички такви работилници. И децата имаа можност да создаваат музика на првата звучна терапија. Дутовски за на окарината стараше векови, пронајдена пред 12 на години. е мојата комуникација со топчестота флейта, која што практично научно и уметнички ме нанесе на на таква идеја. Дутовски издруженијето планираат музичките работилници полека но сигурно да ги претворат во работа на центар кој ќе биде наменат за сите луѓе кои преку музиката ќе честуваат благодата на добронамерниот звук. Продолжувајќи ја семејната традиција, започната од нејзиниот дедо Владо Нацев во далечната 1927 година, благородна Кулева е единствената жена јажар во Македонија. Таа се надева дека традицијата на занаетот ќе продолжи во семејството во Иднина. Благородна Кулева е единствената жена во Македонија која се занимава со јажарскиот занает продолжувајќи ја семената традиција започната од нејзиниот дедо Владо Нацев во далечната 1927 година. Од тогаш па се до денес незиното семејство се занимава со овој занает, пренесувајќи го од колено на колено. Тоа е генски некако. Значи со тоа се раѓаш. Тоа дома ние на пример секогаш имало имало значи дете кога бев беше потоните беа полни со роба. Значи на дедо ми со конопи, со ортоми, со оглави. После тоа тука се работеше чекреци, значи дворот, куќата е така купена, така е направена стара куќа, ама нели со такви двори што способени за да може да се сука. Значи тоа така се вика сукање на орт. За изработка на јажињата благородна користи конопи јута, но секако тука се и советите од низиниот татко, кој секогаш и помага во изработката на јажињата. Орто ми дали за крави, дали за за кони, за магарња, мислам, за сет за нивната потреба што е. После тоа правиме исто така некогаш градежни фирми ке се јават ке треба некоја специјална ортома за нешто за кревање, за висина, за тежина да имаат исто така и за нив. Ке направиме, правиме мрежи за фудбал, за ракомет, за кошарка, Благородна се надева дека и во идни на традицијата на занаетот ке продолжи во семејството. Таа е горда што до ден денес го држува во живот занаетот и семената традиција. Вели дека од овој занает нема никогаш да се откаже, бидејќи тоа ја исполнува. Традицијата во дукенот на Велешкиот пазар останува како символ на еден занает кој прекосил во времето. Завршува проектот Велесград на културата. 188 разновидни настани беа понудени на публиката изминативе 12 месеци. За 12 години колку и постои овој проект, Велес е единствената општина која два пати е носител на епитетот Град на културата. Се ближи крајот на 2015 година. Се ближи крајот и на културните манифестации кои локалната самоуправа ги реализираше како дел од националниот проект Велесград на културата. За 12 години, колку ресорното министерство финансиски го поддржува проектот, беле се единствената община, која два пати го носеше епитетот «Град на културата». 188 настани беа понудени на публиката. Па јас како писател, поет, би рекла промоција на повеќето книги, а и оваа вечерашна приредба, да речам, од Петре Темелковски, ја ценам многу. Македонската филхармонија, балет, но и гостувањето на фестивалот на Ресима Ресимкин се само дел од настаните за кои се бараше билет повеќе. Големата сцена во Новиот театар беше местото каде што се случи најголем дел од настаните. Дури 42 театарски представи, одречи си сите национални театри од државата и независни продукцији, се представија во Велес. И може би од тука и природно произлезе фактот што токму тука ке се спушти завесата на Велес град на културата за 2015-та. Театарскиот маратон веќе е отпочнат. Со огромно задоволство, со голема возбуда ги проследивме многу театарски ансамбли, балетски трупи, врвни музички уметници во нашата нова зграда. Значи, заедно со учесниците треперевме дали како ќе ја прифатат луѓето на новата театарска зграда, како таа ќе функционира, како ние ќе функционираме во неја и за наше големо задоволство се помина во најдобар ред со мали технички проблеми таму ваму. Значи, сума сумарум, јас сум многу задоволен што реализиравме дел од програми кои во минатите години не биле можни да бидат од технички причини пред се не од финансиски да бидат дел од културното живеење на градот Велес. Сите културни манифестации кои се на Велес, локалната самоуправа вели дека ќе бидат реализирани до година во категоријата култура. Во Обштинската програма за 2016 година планирани се стоти на настани. Утре ќе бидат презентирани резултатите од тригодишниот регионален проект Женско предприемништво, донесен законот за здравствени и слободни зони. Ова се вестите од Македонија. Утре ќе бидат презентирани резултатите од тригодишниот регионален проект Женско предприемништво, мотор за создавање работни места во Југоисточна Европа, Проектот се спроведуваше од 2012. до 2015. година, а во Негосвен Македонија беа вклучени и Србија, Босна и Херцеговина, Албанија, Хрватска, Црнагора, Косово, Турција и Молдавија. Во заклучоците од направените истражувања, меѓу другото, се става акцент на младите жени, девојките и се окажува на потребата од нивно вклучување во техничките и природните науки, посебно во IT секторот. Младите жени представуваат мокен потенцијал за светската економија, стои во завршниот документ на проектот, чии беа регионалниот Центра за предприемачко учење на земјот од Југоисточна Европа и Иницијативата за одржлив развој под координација на Советот на регионална соработка. Владата веќе го донесе во владина постапка законот за здравствени слободни зони и другите закони што се потребни за да функционира тој закон и го испрати до парламентот. Со законот ние всушност сакаме да мотивираме да охрабриме инвеститори кои што се занимаваат со инвестиции во болници, клиники во здравството, да инвестираат во овие слободни здравствени зони и пред се заради правење на здравствен туризам, истекна примерот Никола Груевски. Законот предвидува дека секој оној кој ќе изгради клиника, болници и слично во рамките на слободните здравствени зони ќе биде ослобод ослободен данок на добивка 10 години, 10 години ќе биде ослободен од персонален данок на доход и 10 години ќе биде ослободен од сите давачки за набавка на опрема апарати, помошен медицински материјал, помагала медицински. Посочи дека во Македонија цените на здравствените услуги се далеко пониски од развиените западни држави, но со овие ослободувања дополнително се мотивираат потенцијалните инвеститори да изградат нови болници. Српската полиција уапси 80 лица осомничени за најтешки малверзации со финансиски криминал, најмалку 8 мртви во торнада во Тексас. Ова е Светот Денеска. 80 лица уопси Српската полиција, осумничени за најтешки малверзации во областа на финансискиот криминал. Со на многумина се веќе во тек, а вишиот суд во Белград ги одреди синоки и првите притвори, јави Танјук. Осумничените кои не се изведени пред обвинителите на сослушување, денеска ќе бидат сукцесивно предадени, а после тоа ќе се одлучува кој ќе биде во притвор, а кој ќе се брани од слобода. Министрот за внатрешни работи на Република Србија, Небоша Стефановиќ, информираше дека уште еден поголем број кривични истраги се во завршна фаза и дека има уште доста акции во борбата против криминалот и корупцијата. Тој додаде дека покрај опсените 80 се трага по уште 4 лица, а поднесени се уште 39 кривични пријави. Намалку 8 лица ги загубиле животите во торнадата која зафати Американската сојузна држава Тексас. Впројувајќи ги овие 8 вкупниот број на настрадени во невремето кое зафати неколку американски држави, се на 26. Според официјални извори, Тексас и Оклахома може да се соочат со историски виулици кои би можеле да донесат 41 см нов снег. Според извештаите на властите, уништени се голем број на куки и возила, а искорнати се и голем број стебла. Торнадата за на локалното население на ведува дека биле најмалко 4, прекинувале електроводи и соборувале столбови, пошто околу 50.000 луѓе останале без струја. Борите кои што го погодија југот на земјата, не се силни за овој период од годината. Собственикот на кинескиот рудник за гипс изврши самоубиство скокајки во бунар, два дена откако во рудникот дојде до несреќа и смрт на еден рудар, а напорите за спасување на преостанатите 17 се уште се во тек. Собственикот на компанијата Юронг Комерс енд Трейд Маконгбо Утрово помагал во акцијата за спасување на рударите, кога ненадено скокнал во близкиот бунар и се удавил. Во рударската несреќа што се случи во петокот, спасувачите на површине извлекле 11 преживеани, како и еден починат рудар. Се уште се трага по 17 рудари. Деталите за спортските вести ги донесува колешката Катерина Нацева од студио 3. Кате, повели што е ново од спортот денес? Благодарам, Владимир. Денеска заврши над преварот помеѓу Иго -Кеа и Партизан. Кошаркарите на Иго Кеа направија подвиг откако со пресврт стигнаа до триумф над Партизан со 30, 73 наспрема 66 во над преварот од 17-тото коло од Аба Лигата. Партизан беше многу подобар во првиот дел, но во второто полувреме гостите го направија пресвртот. Најефикасен на дуелот беше Вукради Воевик со 26 поени надополнети со 7 скокови и 6 асистенци. На првиот надпревар одигран во Попладнево, Црвена Звезда ја освои 13 та победа сезонава во Аба Лигата, триумфирајќи над словеничкиот тим Тајфун. Кожаркарите на Рива Андора славеа на надпреварот против Гран Канарија, а Војдан Стојановски беше најфикасен на паркетот во победничкиот табор во продолжение на станите спортот. Кошаркарите на Црвена Звезда остварија нова победа во Аба Лигата откако на гостувањето во Целе го совладаа словеничкиот тим Тајфун со 73 на 63. Ова за шампионот Црвена Звезда беше 13-та победа сезонова. Црвенобелите откако примија по 14 поени на крајот дојдеа до посакуваната победа. Братовска Тајфун со 16 поени беше најефикасен, а Јовик овик ке Црвена Звезда постигна 14, додека Штимац беше на чекор до дабл-дабл 9 поени и скокови. Војтан Стојановски одигра уште еден одличен надправар во дресот на Андора и беше еден од најзаслужените што неговиот тим ја победи Гран Канарија со резултат од 84 наспрема 77 во надпревар одигран во рамките на шпанското кошаркарско првенство. Андора мораше да одигра дополнителни 5 минути за да ги израдува своите фанови. На крајот ја продолжи позитивната серија, а Стојановски го заврши надпреварот со 15 поени. Само два помалку од недобриот стрелец Шермандини, а забележи 5 скока и 2 асистенции. Европската ракометна федерација ги одбра 10 најдобри дебитанти оваа сезона во Лигата на шампионите, а еден од нив е и новиот плеймейкер на Металург Лука Мраковчиќ. Иако поради повреди Мраковчик играше само на 3 превари и постигна 15 поени, потенцијалот и формата со која Металург годнеше до победа во сите одиграни дуели го донесе меѓу 10-те дебитанти во групната фаза ЕХФ и, и претходно му додели признание на Мраковчиќ по втората рунда во Лигата на шампионите, кога беше опишан како новиот маестро на Металург. Покрај Мраковчик, во ова друштво се избрани и поранешното десно крило на Металург, Дарко Гюки од Бешикташ, звездата на Кил, Рунедамке, како и Ласе Андерсен, душманот на Вардар во поразот од Колдинг во Данска. Поранешниот фудбалер на Порто минато во лето за сума 29 милиони фунти го засели составот од Висенте Калдерон, но неговите партии се далеко од очекуваното ниво и поради тоа Диего Симеоне е подготвен да ги разгледа сите понуди кои ќе стигнат за напајачот. Според информациите на британските медиуми, Мартинес може да замине на позајмица, а како опции се споменуваат лондонските ривали Челзи и Тотенхем. Од друга страна, пак Тотенхем има само еден прав шпиц во своите редове Хари Кейн, па Мартине сигурно би добил и поголема минутажа кај Покетино. Джексон Сезонова постигна три гола на 12 надпревари. Екипата на Арсенал повторно се лизна во погрешно време. На гостувањето кај Сау Темптон го доживеа еден од најтешките порази во историјата. Топчиите на Сент Мери загубиа од 4 ,0 и со тоа пропуштија шанса да се искачат на врвот на табелата, бидејќи лидерот Лестер беше поразен од Ливерпул. Разочаран од играчите на Арсенал беше легендата на овој клуб Иан Рајт, кој очекувал многу поинаков одговор од избраниците на Венгер во второто полувреме. Овде завршуваме со настаните од спортот. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно. Времето денеска сончево и топло. Температурата во интервал од 11 до 17 степени. Еве какво време не очекува на почетокот на новата работна недела. Ова беше се за денес. Имајте пријатна неделна вечер со програмата на К1. Пријатно.